Денес во посета на Кочани беше министерот за транспорт и врски Благој Бочварски. Изврши увид на реконструкција на локалната улица Борис Трајковски. Оттаму посочуваат дека истата е многу важна артерија за градот, која е инвестирана од страна на Министерството за транспорт и врски за локалниот развој на општина Кочани. Вршиме увид во изградбата на и реконструкцијата на улицата Борис Трајковски со вредност од некаде 12 милиони денари и ми е драго што преку централната влада, преку буџетот на Министерството за транспорт и врски, инвестираме во поддршка на граѓаните на општина Кочани, на општина Кочани, со што даваме придонес во рамки на локалниот економски развој. Велат дека за реконструкција на улицата Борис Трајковски се издвоени 12 милиони денари. Во следниот период ќе се продолжи со реконструкција на улицата Гоце Делчев, во која ќе се инвестираат 15 милиони денари, а децидни се дека ја даваат поддршката и го враќаат сејајот на истокот. Веднаш по завршувањето на овој локален пат ќе преминеме од другата страна на реката, на улицата Гоце Делчев, каде што ќе бидат инвестирани 15 милиони денари, а претходно инвестиравме во уште три локални патишта, Теодосија Паунов, Гошо Викентиев и Радо Кратовче, со што покажавме дека оваа централна власт за прв пат, јас би рекол, гледано наназад во изминатите години, па и децении, дава поддршка во реализација на локалната патна мрежа во државата, со инвестиција еве во Кочани, финансиски средства кои што ги имаме на располагање од некаде 1 милион евра, даваме поддршка на растот и развојот на општина Кочани. По таа методологија помагаме и во, моментално се работат локални патишта и во Чешиново, Облешево, во Карбинци и во сите останати општини, помогнавме и во Делчево, во Берово, во Штип и во сите останати општини во регионот. Бочварски вели дека оваа централна власт дава силен фокус во развојот и инфраструктурата во источниот регион. Овој мандат е завршена и реконструкцијата на патниот правец до Пониква, реконструкција на 15 мостови од Кочани до Делчево, обиколницата на Кочани, а претходно вакви локални патишта биле реконструирани на локалните улици Теодосија Паунов, Ѓошо Викентиев и Раде Кратовче.